Почитувани претставници на медиуми, еве, го користам вашето присуство за да дам неколку мои коментари во однос на зачестените информации на порталите, особено на МКД, кои кружат во етерот медиумски, во однос на тоа што се случува со навијачките фанови, навијачките групи во Куманово. Една понова тотална невистина, лага, инсинуации, дигање на квазипатриотизам и национализмот во Куманово, која е многу опасна игра. Сметам дека не треба да се користат овие вулнерабилни групи, млади луѓе, да се задојуваат со национализмот. Всушност се работи за следново. Навијачкиот клуб Кумани, кои постојано не бодрат и не пратат достојанствено спортски на секој натпревар на видниот успех на кумановските спортисти во област на ракометот, а пред се и во кошарката, каде има и најголем број на публика, зачестија некои испади националистички за кои клубот КК Куманово, кој на некој начин кореспондира со овие навијачи, направи состанок на кој учествував и јас и на кој дадов јасна порака дека спортските натпревари не треба да се користат во националистички цели, односно со националистички пароли да излегуваме и да ја влошуваме состојбата на етничкиот план во општина Куманово. Знаеме, Куманово е општина која има таква демографска структура, таква етничка структура, што не би требало да ги користиме. Актуелните политички состојби кои не одат на рака на владеачката партија за да ги групираме на една лажна националистичка основа. Спортот е само за спортистите, за навивачите, за тие кои сакаат да уживаат у спортот, а не да биде полигон за билдање на национализмот. Во таа насока одговорно тврдам дека никогаш не сум посочувал да на трибините, сем дрес кодовите на навивачките тимови и македонските национални застави, кои се присутни секогаш, не би сакал да бидат обележја политички, обележја на политички партии. Одговорно тврдам дека никогаш на навивачките групи не сум дал до знаење да се движат политички во насока на СДСМ или антагонистички према другите партии, или па некои други символи, обележја за да го дигаме и да го усложнуваме етничкиот соживот во општина Куманово. Од оваа позиција упатувам молба до секои чесни, совесни граѓани на општина Куманово да се воздржат од секакви провокации, да имаме спортски за нашиот град, за нашиот клуб, за наше Куманово и верните навивачи Кумани да продолжат така како до сега во овие 2,5 години, како сте го достојанствено бодриле нашиот клуб. Не сакам да го користам и не сакам да го коментирам порталот на МКД и испадите кои ги прават некои силно побудени шовинистички групи кои сакат да внесат хаос, немир и еден антагонизам етнички кој не му служи на Куманово, бидејќи Куманово е една категорија на град кој има таков тип, такво милје, такво живеење. Да живее Куманово, да живее Кумани, нека живее спортот во нашиот град.